Листите и коалициите на СДСМ се веќе формирани и истите се одобрени од сите партиски тела, истакна денес претседателот на СДСМ Димитар Ковачевски. Пратеничките листи се креирани, тие се одобрени на Конгресот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Знам дека и најголемиот дел од коалиционите партнери веќе ги одобрија на своите партиски тела. Во моментов се разговара за дополнителни меморандуми и декларации кои се базирани на вредности, и тоа: Интеграција на Северна Македонија во Европската Унија, зацврстување на улогата како значаен член на Северна Македонија во НАТО и секако унапредување на владеењето на правото и борбата против корупцијата и унапредување на економскиот развој во Македонија. Тоа се основите на кои што ние разговараме со потенцијалните и со постојните коалициони партнери. Во врска со напуштањето на коалицијата од некои политички партии, Ковачевски со следниот став. Често пати се случува дел политички партии да одат лево, десно, не би ги наведувал кои се. Зошто го прават тоа, сметам дека не идеолошки, туку од некои други причини, но не би навлегувал. Кога станува збор за излегувањето и можното враќање во коалиција на Стојанче Ангелов, Ковачевски истакна. Без разлика дали ќе ја напушти коалицијата или нема да ја напушти коалицијата, јас нема да предложам како претседател на влада негово разрешување. На барањето на Мицковски да се отвори уставот и да се намалат бројот на пратениците, како и реорганизирање на министерствата, Ковачевски рече: Ние можеме да разговараме за сите прашања, бидејќи парламентот е место каде што се разговара за сите прашања. И ќе следуваат такви прашања.